Со радост го одбележуваме 43-тиот роден ден на Центарот за култура Битола, нашиот светилник на културата, креативноста, но и на заедницата, беше истакнато на прославата со која оваа институција го одбележа својот роден ден. Имено повеќе од 4 децении, овој храм на културата е витален центар, каде одекнува живописното чукање на срцето на творците, кои ја избрале уметноста како начин и форма на изразување. Тоа е повеќе од место, тоа е локација на спомени и соништа на многу генерации. Центарот за култура во Битола постои веќе 43 години, една бројка која што не е за занемарување, особено во едно време турбулентно во кое што живееме и работиме. Она што започнало пред 43 години како една иницијатива со еден ваков грамаден центар за култура, најголем во државата. Мислам дека 43 години тоа како сите кои што работеле во овој центар за култура го оправдале епитетот зошто е овој центар најголем во државата и зошто е Битола градот на културата. Јас многу се радувам затоа што вечерва е символично со една многу интересна изложба го прославуваме денот, но ова е наш роденденски месец во кој цел месец имаме настани кои што на некаков начин се поврзуваат со овој наш роденден. За да ја одбележат оваа 43-та година, беше организирана изложба на фотографии со наслов «Фестивалска диоптрија» на фотографот Диоген Хаджикоста Милевски, кој е и официален фотограф на Центарот за култура. Преку неговиот објектив беа направени и илјадници фотографии, од кои беа избрани 25 за изложбата од настаните во оваа институција. Па ова изложба представува плод на повеќегодишна работа на дел од фестивалите, ајде да кажам, најзначајните фестивали кои што се случуваат во Битола, значи на културната сцена на Битола. Најголем дел од нив се интернационални фестивали. И всушност, размислувајќи како јас да го представам оно што сум го сработил, дојдов на идеја да направиме селекција од најдобрите фотографии од изминатите 5 години од неколку фестивали и така во еден процес на селекција со едно стручно жири од повеќе луѓе составено, дојдовме до селекција 25 фотографии, кои всушност е една приказна за Битола и за културните настани во последните 5 години. Вистинската фотографија е поврзана со тоа да сте на вистинското место во вистинското време, во вистинскиот момент на движење на светлината. Тоа е вистинскиот предизвик за фотографите, кои сликаат настани во живо, истакна Диоген. Ја запрашавме Антоновска Илиевски што значи да се биде прв човек на една ваква институција. Многу голема одговорност, не само кон програмата која што ја градиме за битолчани, но и кон екипата и колегите со кои што работам. Заради тоа што морам да напоменам, ние сме една многу мала екипа која прави големи работи. Мислам дека изминативе 5 години сите заедно направивме една промена во тоа како треба да се организираат културни настани во нашиот град. Поставивме едни стандарди кои верувам дека се репер за следење на многу културни настани во државата. Добивме минатата година една многу важна награда за нас, наградата на БИМ фестивалот, и верувам дека со тоа ете на некаков начин ја продолживме тенденцијата на раст и се надевам дека кој да биде во иднина, кој да го наследи моето место, ќе го сака Центарот за култура исто онолку колку што го сакам и јас. Може би мојата прва матична куќа е Битолски театар и таа љубов секако дека нема никогаш да запре, но можам да кажам дека изминатите 5 години не би ги заменило за ништо на светот. Центарот за култура во Битола е повеќе од обична галерија или сцена, тоа е светилиште за љубителите на културата, место за негување на таленти кои се појавуваат и место каде што се создаваат доживотни пријателства, нистој процес на креативноста. Овде оживува културата, овде се чуваат традициите и се слават новите уметности.